Загубите на вода од водоводната мрежа се уште се секојдневие кое чекор по чекор се и надминува. Најголемите зафати во редуцирањето на загубите се направени со реконструкцијата на водоводната мрежа во Виница и отсранување на цевките стари по 5 децении. Ако до 2009 година загубите беа и над 40%, со последната реконструкција на мрежата во должина од 4 км се намалени за 37%. Меѓутоа, сите напори на комуналното претпријатие Солидарност се насочени кон детекција на слабите точки и на времена реакција со отсранување на дефектите. Друг проект кој што допринесе кон загубите на вода е изградбата или монтажата, да кажеме, на 5 водоводни шахти во главната улица Маршал Тито Виница. Тоа повеќе пати го имам кажано дека сега со поставувањето на тие нови вентили, кога ќе имаме појава на некој дефект, ако во минатото се сопираше целиот потисен цепровод по должина на улица Маршал Тито од последната стамена зграда до градскиот пазар, сега со помош на тие вентили, значи многу помала зона ќе биде исклучена од водоводната мрежа, додека се врши санацијата на дефектот. Како трета опција. Така, причина или опција за намалувањето на загубите, се разбира е поставувањето на сонди, така наречени сонди, со кои преку GPS се јавуваат за нивото на водата во резерварите. Во заштедата на најголемиот природен ресурс се вклучи и Германската асоциација за техничка помош која во Македонија ќе обучува и финансира три општини, поточно јавни предпријатија, меѓу кои и Виничкото. Втора фаза од овој проект, другите две општини кои што се во случај на Република Македонија се Виница и Гергелија, значи комуналните предпријатија, ќе добиат исто така одредена сума на пари со цел намалување на загубите. Таа сума на пари ќе биде помала од она што кој што ќе ја добие КПП водовод Кочани. Негде сумата ќе биде од прилика 17-18 000 евра, се разбира со наше собствено учество. И тие пари ние ќе ги пренаменеме во набавка на соодветна опрема исто така за да се намалат загубите на вода. Обуката за вработените во Солидарност е веќе започната, ќе следуваат и регионални конференции на кои ќе бидат презентирани првите резултати од терените. Со овој проект и со новата реконструкција на водоводната мрежа исто во должина од 4 км, Виница очекува загубата да ја сведе на еден оптимален минимум кој ќе му донесе и заштеди на предпријатието.